точна е констатацијата, пета земја поред, нели, со статистички најголем раст, но тој раст во апсолутен износ е за жал еден од помалите во Европа. 1600 компании кои што исплаќаат плати над 1000 евра и имаме раст од негде околу 25% во однос на 2024 година. Или сакаме да воспоставиме ред, или сакаме да живееме во хаосот, да биде се како и до сега. Можеби и треба да има увоз на работна сила до оној момент додека ние не се консолидираме да ги задржиме нашите млади овде. Но за жал туроператорите веќе дестинацијата не ја сметаат за доволно атрактивни и ги пренасочија своите операции во Албанија, а Македонија нудат како дестинација на една или две вечери. Речиси 850.000 луѓе годишно умираат на работното место од стрес. Фирмите се жалат дека им не достигаат квалификувани кадри. Но има и компании кои исто така изразуваат незадоволство на платата. Сепак има и компании кои тријат раце од профитите. Гостин во ова издание на Трилинг ќе биде Огнен Огненовски, еден од основачите на Target Group, компанија за бонитетни извештаи. Добре дојдовте во емисијата. Добре најдов и благодарам за поканата. Кога бонитетот станува крвна слика за еден бизнис? Кога ќе се роди компанијата, веднаш станува крвна слика, како и што крвната слика станува веднаш главен извештај за секој живо битие, за секој човек. Бонитетот представува едно олицетворение на статусот и на кредибилитетот, но и на состојбата на една компанија во каква кондиција се наоѓа финансиска и во каква општествена улога игра во самата околина, но и се земаат во предвид во морето во кое што плива, односно во каква дејност функционира и ја обавува својата работа, така што во кратки зборови крвната слика, ако ни кажува какво е нашето здравје, бонитетниот извештај кажува какво е здравјето, финансиската состојба на една компанија. Ако идејата е капитал, дали понекогаш парите се отепувачка? Па идејата беше капитал до пред неколку декади. Јас верувам и сум уверен дека идејата повеќе не е капитал во едно општество. Напротив, идејата е еден никулец од каде што треба да започне да се развива било кој бизнис, но многу други вештини и способности се пред се важни. Оно новото Your Network is Your Network, значи самата наша мрежа на окружување прави да сме тоа кои што сме. Идеи имаме сите и не само што имаме сите, туку имаме и стотици или илјадници идеи како индивидуи, но реализацијата е таа која што е главни, пресудна за една идеја да види бел ден. Така да идејата во новото време според мене е една од најмалку важните работи, бидејќи ги имаме сите, ги имаме во изобилие, но организацијските способности за реализација и за исплавување на таа идеја на површина се оние клучни за секој бизнис да биде успешен. Огненовски, вашиот став е дека македонската економија мора да се чита преку податоци, а не преку претпоставки. Сметате ли дека владините проекции, дека сме пета земја по раст на БДП се издржени и се базираат исклучиво на статистички податоци, а не врз паушални или помалку шпекулативни податоци? Точни се податоците, но ајде да видиме, имаме повеќе нивоа на интерпретација на одредени информации. Затоа е важно оние кои што ги даваат во оптек податоците да имаат целата перспектива и целата димензија за читателот или оној кој што ги гледа да може да ги разбере. Ако јас имам 100.000 евра приходи и мојот конкурент има 1.000.000 евра приходи, растот од 3% ке мене и ке него не е еднаков во апсолутна вредност. Јас би пораснал 30.000 евра, он би пораснал 300.000 евра. Така и со македонската држава. Нашето ниво на развој е доска пониско во однос на европскиот развој, така што од нас се очекува да растеме многу побрзо во просек од европската економија, но за жал тој апсолутен раст е многу помал од европските вредности на просек. 3,5% просечен раст на нашата економија би требало да се повторува 30 години за да стигнеме некаква европска средина.
Европа, доколку порасне 1%, ние треба да порастеме многу повеќе кратно повеќе од тој 1% просечен европски, за да можеме да кажеме дека сме го стигнуваме тој европски просек. Инаку точна е констатацијата, пета земја поред, нели, со статистички најголем раст, но тој раст во апсолутен износ е за жал еден од помалите во Европа. Дали тоа значи дека во овој дел не може доволно многу да се пофалиме, туку сепак дека станува збор за соевидна мала стагнација? Стагнација. Не би се сложил дека е стагнација, бидејќи сите индикатори, критериуми укажуваат на раст. Кога имате над 0,1% раст, тоа е раст. Дали тој раст е доволен? Одговорот ќе го најдеме во брзината на темпото кое што ја трчаме нашата патека. Ако нашата патека е да го стигнеме европскиот просек за 20 години, ова е спор. Ако нашата цел и нашата визија, како и секоја компанија која што има две основни цели, визија и мисија за да ги постигне целите, ако нашата државна стратегија и визија е да го стигнеме европскиот просек за 20 години, стратегијата која што имаме избрано со 3,5% раст, па макар и 5% раст, нема да не однесе до таа цел. Дали за Македонија е доволен економски раст од 4 до 5%? Јас лично сметам дека 7% се доволни за да имаме некакво придвижување видливо за обичниот граѓанин, за граѓанинот кој што ја создава таа бруто домашна вредност во државата. Све што е под, според мене, просекот од 5-6% не е видливо и осетливо во секојдневието, бидејќи на брз начин ефектот ќе го примети обичниот, пак ќе кажам, граѓанин после 4-5 години со последователен раст од барем минимум 7% бруто домашен производ. 100 компании генерираат скоро 40% од приходите или над 15 милиарди евра, а 500 компании дури 60% или 24 милиарди евра. Дали ова е силна концентрација или слабост за македонската економија? Не би рекол дека е слабост, дека е силна концентрација но паритетот 80-20 не постои само кај нас во Македонија. Ако се земат најсилните и најуспешните компании од Европа, од Соединетите Американски држави, повторно ќе видиме дека 20% од компаниите го носат 80% од капиталот, односно од приходите во самите економии. Така да не треба да не чуди тоа дека најголемите приходи доаѓаат од топ 10-20% компании кај нас. Едноставно тоа е паритет кој што не можеме да избегаме од таа, да би рекол, сила која што е природна и можеме да влијаеме на неа со бустирање, односно со развој на стартап заедницата, со развој на останати компании, но многу тешко да го смениме општо тој паритет од 80-20. Кои индустрии денес даваат движечка сила или го водат економскиот раст, а кои сектори се губат полека? Сите компании кои што обавуваат дејност дигитална, се оние кои што ја предводат било која, кои што ги предводат индустриите, дејностите. IT секторот, како пример, е еден од оние кои што благодарение на растот во последните 4-5 години, кој што изнесуваше негде околу 60% раст на дејноста во однос на приходите од 2022 до 2025, е еден од најбрзо растечките дејности. Енергетиката е исто така. Градежништвото е исто така дејност која што успева да порасне над двоцифрено во последните 3-4 години. Иако овие дејности се, ако ги споредам, IT секторот потребни се луѓе за создавање на таа вредност, многу повеќе од секторот на градежништво, бидејќи фактите го зборат тоа, односно бројките го зборуваат тоа, колку повеќе луѓе има во IT секторот, толку растат повеќе приходите. Тоа не е случај со дејноста на градежништво. Градежништвото во Македонија бележи стагнација или пад на бројот на вработени, за 10% помал број на вработени во последните 4-5 години. Многу
имаме повторна раст на приходите од околу 10% во однос на последните неколку години, а од друга страна имаме за 80% зголемена профитна маржа, што значи дека продуктивноста по вработен во дејноста на градежништво е многу зголемена, додека во IT секторот е намалена, бидејќи притисокот на платите во овој сектор многу влијае врз продуктивноста на, односно ефикасноста на генерирање на профит на овие компании. Колку денеска задолженоста на државата е проблем? Видете, задолженоста на државата како информација би ја споделил дека е некаде една од клучните да една компанија биде ликвидна, бидејќи што значи задолженост? Задолженост значи доколку ние реализираме одреден проект, фактурираме одредена компанија или државата ја фактурираме, доколку таа фактура не ни биде навремено платена, велиме дека ние не сме ликвидни. Ние имаме прикажано приход на страната на приходи, нели? Но немаме наплата. Апсолутно сме во ликвидносен ризик. Така што ако државата е све поголем работодавач или проектите идат, односно капиталните проекти идат се повеќе и повеќе преку државата, а паралелно не се развива приватниот сектор, тогаш влагаме во таа, да речам, замка би ја нарекол, како круг на ликвидносен ризик помеѓу B2G, односно владата и приватниот сектор. Нема крив, нема ниту влада, ниту приватен сектор се криви за таа ситуација. Едноставно мора паралелно двете структури да се развиваат со иста брзина, и владата, односно и државата, и компаниите. За да не дојде одреден сектор да е поразвиен, еве ќе земам вештачка интелигенција како пример, колку побрзо се имплементира во секторот, во приватниот сектор, толку брзо, со таква брзина треба да се имплементира и во владините институции. Бидејќи доколку не се имплементира, тие институции ќе бидат многу помалку продуктивни и едноставно нема да можат да го опслужат пазарот во кој што функционираат нивните компании, односно македонските компании. Огненовски, до кога државата ќе биде најголем работодавач кај нас, а воедно и најголем должник? Голем дел од македонските компании се жалат околу проблемот со наплата, например. Ова динамика, јас мислам дека се менува. На пазаров сме присутни 13-14 години. Ако ја споредиме само последнава декада, но со доста голема брзина се менува идејата за секоја индивидуа која што живее кај нас во Македонија, каде се ја гледа својата иднина, дали се ја гледа во приватниот сектор или во претприемништвото или во владиниот сектор. За жал би рекол, ако еден IT програмер или било кој девелопер или човек кој што работи административни работи на висока позиција во приватниот сектор, не може државата да му ја обезбеди таа плата. Сениор девелопер, односно програмер во приватниот сектор работи за 4, 5, 6 евра плата, едноставно во државата имаме максимални плати од 70 на 80 денари. Точно не го знам износот, коригираме ако знаеш. Во суштина имаме бариера за влез на квалитетни кадри во државата. Државата треба да ги вработува тие кадри, но едноставно има лимит на максимална плата која што може да ја даде на одреден вработен. Која не е примамлива, која што не е примамлива за приватниот сектор и тој човек едноставно по природата на нештото не ја избира државата како основен работодавач, туку го избира приватниот сектор. И нема да се сложам дека државата е се поголем и поголем работодавач, напротив, државата станува се помал и помал работодавач, бидејќи ја губи конкурентноста со приватниот сектор. Приватниот сектор овозможува многу подобри услови од што овозможува самата држава, така да со мали корекции мислам дека конкурентноста на државните позиции сепак е чест да се работи за секоја држава во која што живееме, ако се слагаш со мене и останатите слушатели гледачи, бидејќи тука се јавува она чувство на припадност, на идентитет, дека помагаш и допринесуваш за општиот раст и развој на сопствената држава. Кои колку македонски компании даваат плата од 1000 евра па нагоре? Направивме една таква анализа неодамна. Идејата беше да се издвојат просеците на сите компании кои што во просек исплатуваат над
60.000 денари просечна плата на ниво на компанија. За да ја го објаснам методологијата, значи таму не се работи во тие компании дека сите земаат над 1000 евра плата, но просекот на вработените во тие компании е над 60.000 денари. Такви компании во Македонија има се повеќе и повеќе. Моментално се 1600 компании кои што исплаќаат плати над 1000 евра и имаме раст од негде околу 25% во однос на 2024 година. Сите овие компании во Македонија вработуваат 39.000 луѓе. До минатата година вработува 29-30.000 луѓе, што значи дека за 10.000 вработени е зголемен бројот во компаниите кои што исплаќаат просечна плата над 1000 евра, што е за пофалба, бидејќи е позитивен индикатор, позитивен критериум, бидејќи таа плата ние во нашата анализа ја сметавме за некоја поидовна точка каде сакаме да стигнеме, доближувајќи се до тие европски вредности како европски просеци како држава. Огненовски, како е возможно да се отвораат фирми без вработени, а да се прави профит во милионски суми? Секоја држава малтене во светот го дозволува тоа. Не е измислена можност од нашата држава, значи тоа го имате како закон кој што функционира во повеќе европски земји, во Америка и така натаму. И направивме анализа на ситуацијата кај нас. Негде околу 1900 компании има во Македонија кои што генерираат приходи, а немаат ниту еден вработен. Зошто е тоа така? Резултатот покажува дека овие компании генерираат негде над 90 милиони евра приходи вкупни. Чисто за паралела, 90 милиони евра приходи генерира целиот сектор за сметководство и ревизија во Македонија, кој што вработува над 4000 луѓе. Споредбата намерно ја кажувам бидејќи сакам да изразам фокус на делот. Колку одредени компании можат да бидат продуктивни, а при тоа да не се потребни луѓе. Би го исклучил, односно би ги вклучил сите типови на компании кои што учествуваат во 1900 компании кои што генерираат приходи без вработени. Не се работи за сива економија или за нешто што е нели непознато, па сега ќе измислуваме зошто и како. Едноставно најголем број на компаниите се основани од лица кои што работат фриленс, кои што работат со услуги за странски држави, кои што при тоа не одлучуваат да се само вработат, веројатно избегнувајќи го трошокот за пензиско, социјално, инвалидско осигурување и одлучуваат тие средства по пат на добивка да се ги исплатат како сопствени примања. Кои се најбрзо растечки македонски компании денеска? Најбрзо растечките компании во Македонија се од повеќе дејности. Во последните години доаѓаат пред се од секторот градежништво, што не е за изненадување поради експанзијата која што гледаме што се случува околу нас. Имаме компании кои што пораснале по 5 до 10 пати во однос на нивните приходи во последните 3 до 4 години. За да кажеме дека една брзо растечка компанија значи дека според критериумите треба да исполнува минимум 200% раст во последните 3 години. Такви компании имаме све повеќе во градежен сектор, во секторот на IT секторот, стартапи кои што се занимаваат со продажба на услуги надворот нашата држава. Имаме примери каде што компанија основана пред 5 години стигнува до вкупен приход од 15 милиони евра продавајќи ги услугите на цел свет, во целиот свет. Така да тоа се компании пред се, ако можам да ги окарактеризирам, кои што продаваат дигитални услуги, бидејќи само тие услуги се возможни да се продадат преку границите, а при тоа да не излеземе ние самите физички надвор од нашите граници, и градежниот сектор, бидејќи е во експанзија и цените кои што дојдоа на сериозно висок праг во однос на последните пред 5 години, дополнително влијаат на нивните резултати, односно на вкупните приходи на компанијата. Како го оценувате овој градежен бум? Речиси на секој чекор се дигаат згради, а во исто време податоци од Народна банка
па и од Државниот завод за статистика велат дека голем е бројот на станови кои зјајат празни. Не сум градежен експерт, сум експерт по податоци и анализирајќи ги бројките, можам да го кажам следново, а тоа е секоја цена која што има купец е реална цена. И верувам дека сите ќе се сложат со мене. Ако имаме на пазаров услуга која што вреди 10.000 евра, а никој не ја купува, таа услуга не вреди 10.000 евра. Значи, ако имаме станови во Македонија каде што цената им е 2.500 евра, 3.000 евра, а од друга страна имаме купци за таа цена, не постои друго економско правило кое што ќе го поништи ова. За секоја цена потребни се понуда и побарувачка. Што значи ако има се додека има побарувачка, цените може да растат уште. Апсолутно, апсолутно. Значи ние треба да го движиме мислењето кон тоа дали побарувачката го ја задоволува понудата, а не дали цената иде нагоре или не иде нагоре. Едноставно цената ќе иде нагоре до тогаш додека има простор да иде од отпорот што го создава купецот, односно побарувачката. Ние можеме да пуштиме во оптек 1000 станови, а во суштина да имаме 1200 побарувачка. Така да тие 1200 побарувачка на станови ќе создарат притисок врз ова понуда од 1000 и автоматски ќе ја дигнат цената. Дали со зголемувањето на понудата ќе се направи олабавување на притисокот на понуда на побарувачката е одговор кој што може да дадат експертите од градежниот сектор, бидејќи само тоа правило влие врз диктирањето на утврдувањето на цената. Благодарам за интервјуто и гостувањето. Благодарам на поканата. Огнен Огненовски, извршен директор на Target Group и бизнис мрежата. Секако дека не можеме да бидеме задоволни од местото на кое се наоѓа УКИМ, односно го нема на ранг листите, таму каде што би требало да биде и посакуваме да биде. И секако дека на ова силно влијание имаше промената на Законот за високо образование од 2018 година, кога претходно просоечките критериуми за избор во звања беа укинати. Па може би ќе се сетите дека кога беше донесен законот 2008, мислам, каде што се бараа критериуми, почна УКИМ полека да се подкрива и стигна до ова 1990, кога се укинаа критериумите за избор за звања, повторно УКИМ почна да паѓа. Високото образование тоне се подлабоко. Македонските универзитети се невидливи во светот. Нема ниту еден на листата Global 2000. По падот од 1816 место во 2019 на 1990 место во 2024 година. УКИМ, најголемиот македонски универзитет, 2 години поред никаде го нема на листите. Додека Атина, Белград, Љубљана, Загреб предничат во регионот. Во ово издание на Тренинг со говорник е министерката за образование и наука Весна Јаневска. Добре дојдовте во емисијата, министерке. Добре ве најдов, благодарам за поканата. Професор Јаневска, се најавува реконструкција на владата, останувате во кабинетот на Мицковски или можеби ќе ротирате на друго место или конечно ќе се пензионирате професионално? Како што многу пати досега сум кажала, тоа е одлука на премиерот. Тој има право на такво нешто, да го формира својот кабинет, има легитимитет да го прави тоа. И како што ќе одлучи тој, така и ќе биде, јас ќе ги почитувам сите негови одлуки. Дали познавањето на албанскиот јазик за вас е хендикеп или можеби предност во менаџирањето на министерството? Познавањето на секој јазик, вклучувајќи го и албанскиот, е богатство на една личност и колку повеќе јазици знаеме, толку сме побогати, па од тука и албанскиот е богатство како и секој друг јазик. Како гледате на барањето за полагање на правосудниот испит на албански јазик? Дали е тоа легитимно барање или имате одредени забелешки во тој дел?
Мојот став по ова прашање е јасен и познат во јавноста. Македонија има еден службен јазик на целата територија, бидејќи станува збор за суди, адвокати, кои што ќе судат луѓе од секаков етникум или ќе работат со луѓе од секаков етникум, сметам дека е добро и треба да го познаваат македонскиот јазик. Дополнително и другиот мој став, исто добро познат во јавноста, дека апсолутно како личност не се согласувам со јазичната сегрегација на нашите најмлади луѓе, која се случува од најниско ниво, од градинка, до завршување на факултет, постдипломски и докторски студии, па и постдокторски немаме, но ќе воведеме, што де факто ги разделува младите, и не само младите, го разделува населението. Сметам дека имаме многу заеднички нешта, но на што е најважно, имаме една единствена заедничка држава, во која ние рамноправно и со почитување треба да живееме. Од 2024 Универзитетот Кирил и Методи бил рангиран на 1990 место од над 20.000 институции, што тогаш се толкувало како позиција на граница на видливост. Дали отсуството на УКИМ всушност испраќа една друга порака за неквалитетот на високото образование, за некадарноста на професорите, па и до степен на недоволно познавање на материјата и предавањето кон младите, односно студентите? Секако дека квалитетот може да биде подобар, секако дека не можеме да бидеме задоволни од местото на кое се наоѓа УКИМ, односно го нема на ранг листите, таму каде што би требало да биде и посакуваме да биде. И секако дека на ова силно влијание имаше промената на Законот за високо образование од 2018 година, кога предходно простоечките критериуми за избор во звања беа укинати. Па можеби ќе се сетите дека кога беше донесен законот 2008, мислам, каде што се бараа критериуми, почна УКИМ полека да се подкрива и стигна до ова 1990, кога се укинаа критериумите за избор за звања, повторно УКИМ почна да паѓа. И сметам дека тоа е веќе јасно видливо и нема што да се дискутира, дека такви критериуми се неопходни. Воведувањето повторно на одреден број на критериуми за избор во звања ќе го поткрене квалитетот на факултетот, ќе ја зголеми научно-истражувачката работа на факултетите или универзитетите. На тој начин и образовниот систем ќе стане подобар, затоа што вие не може да образувате млади кадри, а да не знаете што е ново во светот. И од тука очекувам полека, со тек на време, во некоја блиска, релативно блиска иднина, или да речеме за 4-5 години, ние драстично да почнеме да се покачуваме на ранг листите. УКИМ првенствено. Првенствено УКИМ. Предпоставам дека меѓу редови сакате да го пофалите и сте убедени во новиот закон за високо образование дека всушност тој ќе стимулира, ќе придонесе во подобрување на имиџот и сликата на државниот универзитет? Јас сум длабоко убедена дека тоа ќе биде така ако ние го имплементираме законот така како што треба. Иако дел од вашите колеги професори има низана реакција во однос на новиот закон. Јас би рекла дека одредена група на дел од академскиот кадар постојано се држеше за одредени одредби на законот, од кои најголем проблем беа токму критериумите за избор во звања. Тие се повторуваа на сите јавни дебати и не кај сите вклучени во дебатите имаше огромен број на луѓе кои го велат ова што и јас сега го презентирав, дека да, ние треба да го подкренеме квалитетот, да, треба да воведеме мерлив систем за избор во звања и да, тоа секако ќе го подкрене, ќе ги подкрене сите наши универзитети на едно повисоко ниво и ќе ги направи видливи во светот. Затоа што ние може и да бидеме добри, нели, во нешто, но ако не сме видливи, ако не препознаваат, џабе и се трудиме, остануваме изолирани.
Јас сум длабоко убедена дека ова законско решение е добро и за неколку години и јавноста ќе види дека е добро. Буџетот за образование е драстично зголемен, но инпутот е поразителен. Каде е грешката? Не би рекла дека е поразителен, не би можела да се сложам комплетно. Буџетот, да речеме, од 2023 за наука од 380 милиони е покачен на нешто над 770 милиони. Буџетот за образование 2022 бил нешто над 3 милиарди за високо образование, зборувам, а сега е над 8. А вкупниот буџет за образование е од 380 милиони 2024 кога ние затекнавме на пола година одредени средства, сега во 2026 е над 770 милиони, така да има значење. Се извинувам ако измешав нешто во бројките, гледате се трудам да се потсетам како беше, неважно. Значи, буџетот се зголемува и ке се зголемува. Ние како влада, свесни за значењето на образованието, ке се потрудиме максимално да направиме се што е потребно за да обезбедиме услови. Но многу пати сум рекла и ке повторувам затоа што сметам дека е многу важно, не затоа што јас сум министер, туку затоа што кој да е министер, многу е важно да се каже дека во образованието ништо не може да се направи за 2-3 дена, 2-3 месеци. Добро, меѓутоа веќе 2,5 години сте на власт. Така е, па затоа имаме зголемен буџет, имаме вложено 6 милиони евра во научно-истражувачки проекти. Меѓутоа има и пад на квалитетот на образование. Пад на квалитетот не е тоа од овие 2 години, не беше уким на 100-то место па да паднал во овие 2 години, нели? Тој бил таму каде што е. Со ова ние де факто ќе го подкренеме. Подолг период или јавна тајна е дека имавме случаи на плагиати, на брзо изработени магистарски трудови, докторски дисертации, купени дипломи. Познати се случаите со завршување на академии за суди без квалификувана диплома, дипломирање на приватен скопски факултет за само 1 година, па во влада, или откриен скандал дека без квалификувано средно образование станува студенти па и доктори на науки. Така е, да, имаше таков скандал, тој е веќе затворен. Имавме и секс скандал. Сме имале многу негативни појави во Македонија, за жал. За жал сме имале. Јас верувам дека и претходно се правени обити тоа никако да се поправи. Не се жалам, не е лесно, но ние превземавме сериозни чекори. Ако се сеќавате, затворивме 14 така наречени институти, зашто така наречени научни институти, ти не може во кладилница да биде институт, нели? Наскоро сега ќе затвориме еден цел универзитет. Секаде каде што имаме пријава дека се случува негативност, да, пријавивме во јавно обвинителство со мнение за фалсификат на диплома. И да, се случи ова со одреден број на студенти кои незаконски се запишани на втор, а дел од нив и на трет циклус, и тука постапивме по закон. Дали македонското образование е инфицирано од корупција, непотизам и клиентелизам? Да, претежно тоа се вербално искажани обвинувања, но кога велам да, еве, дадов аргументи. Значи, поништени дипломи, пријавен фалсификат на диплома, затворени институти, следи затварање на факултет, тоа е се направено со докази, каде што ние сме утврдиле неправилности, односно непочитување на закон. За да не останеме заковани на дното, какви радикални мерки се потребни за да се подигне високото образование и зошто на речиси 1.500.000 жители држава имаме потреба од 6 државни универзитети и неколку приватни? Се што правиме се радикални промени.
се што во овие 2 години, како министер да правиме, јас митам дека се радикални промени и ќе продолжиме со нив. И вие ми го поставивте прашањето. Сведоци сме на купени дипломи, додипломски, постдипломски, неправилни уписи. За кога ќе почне да се решава тоа, еве поништивме дипломи, законот го бара, министерот ако е свесен не може да биде случајник во злоделото, за одеднаш јавноста да рече, ама греота се. Е дел од учесниците. За емпатијата, за симпатиите, министерот има лично право дома да размислува. Кога е на работа, има закон и ќе постапува по закон. Но ние како општество мора во еден момент да знаеме што сакаме. Или ќе бидеме сочувствителни со тие што го кршат законот, па ќе имаме 20 правни факултети, 34 институти, не знам колку други универзитети кај што се случуваат вакви неправилности, или почнуваме да воведуваме ред. Тешки се реформите, но ако сакаме да обстојуваме и да напредуваме, од статус кво не значи ништо, тоа еднаш ќе се сруши, да напредуваме не само во високото образование, туку и како општество, ние ред мора да воведеме. Колку и да е тешко, колку и да е болно. Кога ја слушнавте веста дека македонски лекари во Словенија кои работеле биле вратени во Македонија со дипломи обезбедени на Штипскиот универзитет, кој ви беше вашата прва помисла? Непријатно е да се слушне такво нешто, но сметам дека беше сето тоа кажано во една афектирана состојба на незадоволство и револт веројатно. Не мислам дека е до толку страшна ситуацијата и дека може би имаше ненамерен обид за дискредитација на универзитетот. Јас само ќе посетам дека на тој универзитет работи еден познат наш професор и истражувач, Рубин Голабовски, кој според Стенфорд е меѓу 2% најцитирани научници во светот. Не можеме црно-бело да ги гледаме работите, меѓу нив има и сиви полиња. Сме тргнале да ги средуваме работите, ако имаме доволно време, доволно волја, но и поддршка еве од вас новинарите. Не е министерот семоќен, не е ни владата семоќна. И на владата, без оглед што се мисли дека е врвот во државата, и на министерот, без оглед што се мисли дека министерот е семоќен, за да спроведе тешки реформи му треба поддршка. Еве јас апелирам до сите што можат, вклучувајќи ве и вас, некој ве обструира во работата? Не, никој не ме обструира во работата. Што велите, ни треба поддршка? Па треба поддршка, треба да градиме јавно мислење и јавен став. Значи, она што пред 2-3 минути го зборував, или сакаме да воспоставиме ред, или сакаме да живееме во хаосот, да биде секако и до сега. Тоа не може да велиме дека е одлично, Не, јас не барав јас тоа, немојте погрешно да го интерпретираме. Ако сакаме се да е како и до сега, ние ќе стагнираме и полека ќе пропаѓаме. Но ако правиме тешки реформи, јас велам дека се тешки реформите, тогаш е убаво и јавноста да ги разбере и да ги прифати. Во тоа новинарите можат да помогнат, например. Јас таква поддршка барам. Ако може, ако не, ќе се бориме. Како го браниме ние македонскиот јазик во услови кога немаме студенти на Институтот за македонски јазик доволно или има мал интерес на филолошки факултет, немаме доволно, веројатно, лекторати, лектори немаме. се чукаме во гради дека македонскиот идентитет мора да го браниме и не отстапуваме. Знаете, мене ми е жал, сите ние повозрастните сме учесници, сакајки, не сакајки, активно или неактивно, и неактивно можеме да бидеме учесници, но оно што ни се случувало, треба да ни се случи ова што денес се случува, за да се освестиме дека и во минатото сме требале да превземеме чекори, но не е битно, битно е да се почне од некаде. Воведовме стипендии за додипломски и втори трет циклус на студии, кои се нешто повисоки од останатите. Во периодот од кога јас сум министер, отворивме нови 6 лекторати.
Ќе се обидам да се сетам во Хрватска, во Словачка, во Романија, во Полска, во Кина, во Италија. Со вештачката интелигенција се чини дека многу работни места ќе згаснат или луѓето ќе мора да се преквалификуваат. Сметате ли дека ние сме подготвени за новиот начин на функционирање? Најнов податок прочитав дека во моментот во Македонија недостигаат повеќе од 10.000 работници. Така. Глобален е процесот, не е само во Македонија, миграцијата, демографијата, падот на бројот на новородени секаде во светот, па така и во Македонија. Вештачката интелигенција веројатно ќе направи одреден број на работни места да ги нема, но ќе се отвараат други профили, други струки и ќе се отвараат нови работни места. Па од тука да, неопходно е и универзитетите да се прилагодат на таа потреба, но и државите да овозможат преквалификација на одреден број на луѓе кои што ќе останат без работни места. Тоа во Македонија нема да се случи во блиска иднина. Тоа првенствено ќе се вклучува во најбогатите, најразвиените земји кои што ќе можат да ја спроведат целосно дигитализацијата и употребата на вештачка интелигенција. Ние се подготвуваме за примена на вештачката интелигенција, ја вклучуваме во образовниот систем од основно преку средно и на високото образование. Што да направиме за да ги задржиме нашите млади тука, затоа што навистина имаме недостаток на работна сила, веќе правиме. Дуалното образование во средното образование е успешна приказна на Македонија и сите треба да бидеме среќни, затоа што децата од средно, учениците од средно образование кои работат во компаниите, во така наречено дуално образование, каде што праксата ја спроведуваат во компанијата, кои не го продолжуваат своето образование на факултетите, најголем број од тие што сакаат остануваат вработени во компаниите и тоа е еден одличен модел. Новиот закон за високо образование стимулира дуално образование и во високото образование. Секако нема ние да нарушуваме автономијата, ќе се одлучат универзитетите и факултетите на кој начин, со кои компании и така натаму ќе работат, но е добар модел, а законот ја дава таа можност. Фактот е дека на пазарот на труд, а и фирмите, компаниите се жалат дека не може да обезбедат квалификуван кадар. Што во вакви околности? Значи, откако ќе Знам го дека средиме... има соработка меѓу Министерството и Стопанската комора. Така е, има. Има соработка. Значи, јас пак ќе се фатам за новиот закон, иако не е тој пресуден. Универзитетите можеле и досега да направат такво нешто. Тие ќе мора да си ги модернизираат студиските програми или да прават студиски програми во соработка со компаниите. Да им понудиме образован кадар таков каков што им треба, за да можат да имаат работна сила компаниите, но не е основна работа на универзитетот само да произведува работна сила. Универзитетот има многу поголема улога од тоа да прави продукт за пазарот на труд. Да, ни треба. А решението треба да се бара преку увоз на работна сила? Или напротив да се искористат сите потенцијали со кои располагаме, како држава? Не знам какви ви се информациите, но во овој момент навистина е тешко да се обезбеди кадар во одредени струки и доколку треба да се премости таа празнина, како што се случува секаде во светот, можеби и треба да има увоз на работна сила до оној момент додека ние не се консолидираме да ги задржиме нашите млади овде. А државата во овој момент прави се стратегија за демографија, оперативен план. Ние во образование ќе се задржам програми за реедукација, регионалните стручни центри, Центарот за образование на возрастни, Центарот за средно стручно образование. Значи, нудиме можности, дури и да се случи она што вие го велите да останат без работа,
брзи, кратки курсеви за стекнување на одредени квалификации, за да можат да се вклучат луѓето во пазарот на трудот. Загрижува ли информацијата од Институтот истражување целосно на Институтот за политички и социолошки истражувања дека македонските ученици се неписмени? Може ли тие да бидат дали ова не е поразително за вас? Претпоставам дека за секого треба да биде поразително, но ве молам, Човлевски, тој е процес кој се одвивал многу долго во оваа земја. Жално е што нашите, фигуративно кажано, се неписмени. Јас 100 пати сум кажала, тие се последни написа тестирањата. На 15 години ние сме последни во Европа, заедно со Албанија и Косово. Минуваме последно и предпоследно место. Тој е процес кој се одвивал долги години. Не е тоа од вчера, не стана они неписмени вчера. Што треба да направиме е важно и што можеме да направиме. Кога велиме неписмени, велиме дека знаењето кој го имаат е генерално меморирање на факти и они знаат да изрецитираат тоа што пишува во учебникот, но не знаат да го применат. Па велиме дека не читаат со размислување. Значи, она што ќе го прочитаат, не знаат во реалниот живот да го применат. Тој е процес кој они треба да го стекнат во текот на школувањето, од самиот почеток, од прво оделение па до крај на нивното образование на различни нивоа. И она што во моментот го правиме, заедно со Бирото за развој на образованието, имаме приоритетна обука, која мислам дека со помош на Светска банка ќе ја направиме за наставниците, за тие да стекнат компетенции како да ги научат учениците да читаат со размислување или со разбирање. Не е дека децата не ги знаат буквите, некои не ги знаат ни буквите, тие знаат да ја прочитаат реченицата, но не знаат да го истолкуваат тоа што го прочитале, а тоа зависи од наставниците, секако и од родителите дома, но генерално тоа е работа на наставниците и ние спроведуваме сега такви обуки. Дополнително мислам дека и во иднина ќе го правиме тоа, се додека не се осети ефектот. Имаме таков проблем и во математика. Математика сме нешто подобри, имаме и во природни науки. Свесни сме, веќе не го криеме проблемот, јавно зборуваме за тоа. Многу обуки има во Бирото за образование, многу средства се трошат и јас се надевам дека ќе има ефект. Благодарам за гостувањето. Професор Весна Јаневска, министерка за образование и наука во ово издание на Трилинг. Македонија можеби, и според мене, и според голем број на странски туроператори и туристи, е последната ни откриена дестинација во Европа. Но како ќе ја откријат, зависи од нас. Имаме многу што да работиме во самата дестинација, треба да ја поставиме структурата, бидејќи Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот не е во функција веќе скоро година дена. Сметам дека одредени алатки кои што беа во агенцијата веќе не се употребуваат, односно дигиталниот маркетинг е на многу ниско ниво. Стартуваат летните каравани, каде да се одмара во услови на заострени гранични контроли кон Грција и Бугарија. Долгите колони за влез и излез од овие членки не го прават стартот на одморот невозможна мисија, со воведувањето на новите услови кои ги воведе Европската Унија. Системот на Шенген создава нови главоболки. Наредните минути за туризмот како индустрија. Немаме стратегија или имаме? Се нудат различни решенија и идеи, но дали воопшто знаеме да се промовираме како добра туристичка дестинација? Гостин во ово издание на Трилинг, Љупчо Јаневски, поранешен директор на сега веќе згаснатата Агенција за промоција на туризмот. Добро дојдовте во емисијата, воедно сте сега и професор. Благодарам, добро ве најдов. Добро дојдовте. Како од оваа денешна временска дистанца гледате на состојбите околу промоцијата на македонскиот туризам? Така, благодарам за прашањето, доста општечно, бидејќи туризмот веќе се гледа не само како економска гранка, туку и како одредена област, бидејќи тој влијае на повеќе од 21 директно или индиректно економски гранки. Знаеме дека
низ годините имаше одредени турбуленции пред се 2020 година кога имавме корона кризата на светско ниво, видовме колку е порозен, колку е осетлив самиот туризам, веќе кризите кои што настанаа после тоа и некако 2026 година како година ќе биде многу предизвикувачка во туристичката индустрија пред се поради конфликтот на Блискиот исток, губењето на одредени дестинации, но туристичките текови не престануваат, туку тие се прелеваат од една на друга дестинација. Генерално Европа ќе добие од туристичка гледна точка пред се медитеранските земји, исто така Балканот, за сите тие кои што се доволно зрели за да постават еден кризен менеджмент кој што ќе влијае и ќе функционира токму во вакви услови. Јаневски, лани Македонија регистрира речиси 1,4 милиони туристи. Очекувате дека оваа година и во наредните можеби години туризмот или посетителите или новите туристи или Македонија ќе биде примамлива дестинација за странците? Сметам дека и досега е доста работено на тоа поле. Ако погледнеме 2011 година, кога туризмот е 0,1% во GDP, домашно 2017 18-та негде 1,4-1,5, веќе 2023 година 4,3-4,4%. Всушност и во овој момент, според Светската туристичка организација, во туристичката индустрија токму кај нас во Македонија се вработени директно или индиректно, говориме од прилика околу 30 до 34 илјади вработени или 4,5 до 4,7% од вкупниот број на вработени во државата. По тоа ќе го видиме колку е сериозен туристичкиот сектор во Македонија и туристичката индустрија генерално. Односно, 2023 година во македонската економија туризмот уделувал со околу 600 милиони долари девизен промет. Тоа всушност е една бројка која што доста ветува. 2024 и 2025 година имавме намалување на домашните туристи поради состојби кои што сметам дека како дестинација стануваме недоволно конкурентни спрема регионот, но веќе 2026 година треба да се вратиме на одредени бројки со растот на домашните туристи на 2024 година, а да забележиме сериозен раст во странските туристи. Кога може да очекуваме приходи од 1 милијарда евра? Ако поставиме структура во туристичката индустрија, доколку сметаме туризмот како економска гранка е од еден од 5 столбови на македонската економија и доколку доволно работиме, имаме стручни и елоквентни лица на вистинските места, тогаш успехот е пред нас. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот веќе во 2023-2022 година ги надмина своите ингеренции и работеше со оперативни планови и со стратешко планирање на среден рок од 1 до 3 години, бидејќи во тој момент било која стратегија на државата не можеше да функционира во состојба во каква што бевме. За жал буџетите беа скромни, многу мали, затоа што туризмот не беше приоритетна економска гранка поради случувањата со енергетската криза, дополнително со одредени други ценовни кризи и заштитата на тогашната економија. Според овој буџет кој што можеме да го видиме, кој што е одвоен од Министерството за култура и туризам, во кое што сериозно размислувам и сум еден од поборниците за негово создавање, веќе имаме рекордни буџети за промоција од прилика околу 30 милиони денари, што претходно беше многу скромно, неколку милиони денари во 2022-2023 година и рекорден број на одвоени средства за субвенции од околу 150 милиони денари. Кога ги гледаме тие бројки во површна гледна точка, ќе видиме дека македонската туристичка индустрија во моментов е фокусирана повеќе на странски туроператори кои што носат субвенционирани странски гости. 2025-та недоволно се фокусиравме на домашниот пазар, бидејќи тие ни се ефтини домашни гости и некако според одредени истражувања само во соседните земји македонските туристи генерираат помеѓу 400 и 500 милиони евра промет, односно за толку ние сме како дестинација посиромашни. Јаневски, во услови на се поразвиена и се поразновидна понуда на светските дестинации, што нуди Македонија како автентична дестинација, културното наследство, плажите во Охрид, Шар планина? И во вашето прашање дадовте дел од одговорот. Македонија можеби, и според мене, и според голем број на странски туроператори и туристи, е последната неоткриена дестинација во Европа. Но како ќе откријат, зависи од нас. Имаме многу што да работиме во самата дестинација, треба да ја поставиме структурата,
бидејќи Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот не е во функција веќе скоро година дена. Сметам дека одредени алатки кои што беа во агенцијата веќе не се употребуваат, односно дигиталниот маркетинг е на многу ниско ниво. Потребен ни е интегриран пристап во нашата промоција, да ги промовираме искуствата кои што ни се потребни, тие што ги имаме, и за почеток да изчистиме дестинацијата и да создадеме destination management организации кои што ќе управуваат на најниско ниво со дестинацијата. Потоа национална туристичка организација која што треба да надгради Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, и Министерството за култура и туризам кој што треба да биде носач на одлуките, односно создавател на стратегиите. За неколку дена ќе имаме првата презентација на стратегијата која што треба да ја офати периодот, сметамо, 2027 година. Дали е тоа закаснето или не, ќе покаже времето. Но доколку немаме институции кои што го имплементираат стратегиите и државните политики до најниско ниво, тогаш веќе ќе имаме одреден вакуум простор кој што нема да ги даде потребните ефекти. Не следува летен период, летни одмори, меѓутоа за зимскиот туризам останува како заладен потенцијал, осмислениот ски центар, например, Кожув, и по 25 години е пропадната инвестиција, Маврово, шапка со локалните потенцијали како и Пилистер, селскиот туризам. На што треба да ставиме акцент, а при тоа да не лутаме во однос на шансите што повеќе да привлечеме туристи, а и при тоа и да ја промовираме државата? Ски центрите како инвестиции сметам дека барем за Македонија треба да се стават во втор план, бидејќи се инвестиции помеѓу 150 и 200 милиони долари, кои што наеднаш нема да донесат ефект. Тие 200 милиони долари е подобро да ги импутираме, односно да ги вложиме во развој на руралниот туризам, развој на алтернативните форми на туристичка понуда и да го развиваме локалниот економски сегмент, затоа што според сегашните статистики само 2 региона во Македонија опфаќаат 65 до 70% од вкупниот број на ноќевања и туристи. Тоа се Скопскиот и југозападниот, каде што ни е Преспа, Охрид, Вевчани, Струга. Зошто е тоа така? Бидејќи тие два региони и во минатото биле најдобро инфраструктурно поврзани со двата аеродроми, за разлика од останатите 6 региони кои што каскаат во туристичкиот развој. И всушност фокусот на различните форми на туристичка понуда, фокусот на отворањето на нови работни места преку зелената агенда ќе овозможи дополнителни средства кои што според мене со регулирање и дигитализација на самиот сектор, македонскиот туристички сектор ќе донесат помеѓу милион и пол нови ноќевања. Видите во една прилика светските патници се повеќе бараат активни форми: рурален и екотуризам, етно и гастро концепт. Така е. Македонија има идеални услови, тоа сите го знаеме, но колку ние сме работеле на тоа поле. Еден проект кој што требаше да биде владини мега проект е 50 села, 50 рурални приказни, во кој што директно ќе се вложуваше во одредени селски средини за развој на руралниот туризам. Со самиот развој на руралниот туризам, сите негови пропратни елементи, пропратни туристички форми ќе се развиваат, како екотуризам, агритуризам, еногастро концепт. Ние веќе имаме околу 200 винари, дали се тоа семени винари, средни или големи винари, кои што понатаму треба да развиваат вински патишта и вински региони. Destination management организации кои што се карактеризираат и ќе етаблираат Македонија како винска земја на винскиот пазар. На тој начин ќе привлечеме друга целна група на туристи кои што ќе бидат многу поразлични од туристите кои што не посетуваат и ја претрачуваат дестинацијата со кружните патувања. Одредени статистички податоци до кои дојдоа за 3 месеци кај нас едва 50.000 посетители од странство. Како да излеземе од она матрица на сезонска промоција само на државата, не во текот на целата година? Всушност, јас сум многу загрижен затоа што последните 2 до 3 години покажаат дека имаме многу краток пик на сезоната. Таа сезона треба да започнува некаде во нашите туристички места од мај и да завршува длабоко во октомври. Тоа се трудевме да го работиме преку Охридскиот аеродром со чартер летовите на традиционалните наши туроператори. Но за жал туроператорите веќе дестинацијата не ја сметаат за доволно атрактивни и ги пренасочија своите операции во Албанија, а Македонија ја нудат како дестинација на една или 2 вечери.
Тоа може да се погледне и по статистиката на просечниот престој на странските туристи, кој што отприлика 1,7-1,8 ноќевања и во последните 2 години е во драстичен пат. Кога велите, кога споменавте Албанија за првите 3 месеци ја посетиле над 2 милиони. Бугарија над 50 милиони успевале, инвестирани се над 50 милиони евра во туризмот. Ако ги споредиме тие дестинации со нас, јас секогаш сакам да ги споредам дестинациите од отворениот Балкан, една иницијатива која што многу требаше да биде благодетна за туристичката индустрија, бидејќи ние бевме мост помеѓу двете земји, помеѓу Србија и помеѓу Албанија и во секој случај требаше да поставиме заеднички кружни патувања, но и патувања со инфраструктура која што ќе овозможи многу побрз зелен коридор. Зошто не одминуваат? Не одминуваат од повеќе фактори. Еве, да поставиме едно типично прашање. Колку нови инвестиции во хотелски ланци се во последните 10 години во Македонија? Колку имаме нови хотели во градот Скопје? Колку имаме нови авионски линии? Говорам не нискобуџетни компании, туку нови, сериозни компании, авиокомпании кои што ќе развиваат дестинацијата. За жал, еден светски авиомагнат како Луфтханза ги намали своите операции за Македонија и веќе во јуни нема да ја сервисира дестинацијата. Се надевам дека тоа нема да се случи во наредните месеци и тоа е сепак одреден удар за туристичката индустрија и претежно за бизнисот. Бидејќи Скопје како метропола има туристичка индустрија во текот на целата година. Затоа што е бизнис центар за разлика од Охрид, кој што има сезонален карактер. Но ако сакаме да развиваме повеќе сити брейк, ако сакаме да развиваме мајс туризам, ако се фокусираме на културниот туризам, на еногастро концептот кој што ни е адут, ние треба да започнеме многу брзо со меки мерки, да ги инволвираме коморите, асоциациите и ЕСНОФ во донесување на одлуки и дополнително сите тие да бидат на среден рок, овозможувајќи и следејќи стратегијата која што дефинитивно треба да биде мерлива. Зошто мерлива? За да ги барем да можеме да имаме оперативни и краткорочни планови кои што ќе бидат прилагодени на самата стратегија која што треба според мене да биде од долг рок помеѓу 10 и 15 години за развивање на дестинацијата. Доколку сериозно работиме во туристичката индустрија, многу брзо треба да ги надминаме бројките од 1988 година кога во Македонија сме имале 3,8 милиони ноќевања. На крајот, што мислите, какви ќе бидат последиците од воведувањето на овие нови правила за влез во земјите членки? Сериозно размислувам на таа тема и до сега сметам дека Европската унија има извршено безброј анализи како ќе биде нивниот ефект врз туристичката индустрија на Европската унија од страна на останатите земји кои што не се во Европската унија. Сметам дека и во овој дел имавме доста полемики со примери од англиски туристи, нели, кои што и оваа година ќе можат да патуваат во Грција без да се регистрираат на новиот систем. Треба да бидеме доволно реални и да знаеме колку нека одредена дестинација уделува во економијата на останатата. Ако ја земеме Грција, ќе треба да компарираме 5 милиони туристи од Велика Британија, кои што просечно трошат по 1000 фунти во дестинацијата, српските туристи кои што се некаде 1 до 1.200.000, кои што во дестинацијата далеку трошат помеѓу 300 и 400 евра просечно, и ние кои што представуваме 0,8% од вкупниот број на туристи во Грција. Влијанието врз дестинацијата понекогаш значи олеснување или затегнување на одредени мерки и одредени правила. Ние сме тука да се бориме и нашите туристи да ги имаат истите услови како останатите туристи и покрај тоа што сме надвор од Европската унија, но како што можете да видите, многу брзо се менуваат условите на светскиот туристички пазар и одредени дестинации кои што во минатото биле максимално атрактивни, сега веќе зјаат празни и ги затвараат своите комплекси. Тоа сметаме за Дубај, за Обединетите арапски емирати, а додека Шпанија, Франција, Италија, медитеранските земји, Хрватска, Црна Гора, од останатите балкански земји и Албанија ќе имаат профит од таа одредена криза. Македонија е земја која што во овој момент треба да гради реални политики во туристичката индустрија, одржливост на дестинацијата, структурирање според сите европски
правила и мерки и искуства, дигитализација со цел да се намали сивата економија и веќе да почнеме да размислуваме на нешто на средениот долг рок, затоа што во овој момент едноставно во одредени елементи нас туризмот не се случува. Благодарам за гостувањето. Благодарам за поканата. Јупчо Јаневски, универзитетски професор и екс-директор на сега веќе згаснатата Агенција за промоција на туризмот. Гледавте уште едно издание на телемагазинот Трилинг, во кое гостува министерката за образование Весна Јаневска, потоа предприемачот и директор на бизнис мрежата Огнен Огненовски, како и поранешниот директор на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот Љупчо Јаневски. Тука е крајот на уште едно издание на магазинот. Следете не и за 7 дена во исто време. Можете да не читате со најнови теми, интервјуа и анализи на triling.mk. А сега останете со програмите на телевизија 24. Од мене, довидување.